Здраво, драги ваги! Да видиме што ве очекува вас во јули. Љубовните врски. Вашата врска е исполнета со правда и искреност. Ја имаме картата на правдата. Можеби ќе се чувствувате емотивно оддалечени, имаме четворка пехари, но емоционалната зрелост расте. Тука е и кралот пехари. Ако сте сингл, ќе сретнете шармантна и урамнотежена личност на друштвен или уметнички настан. За да привлечете љубов, фокусирајте се на отворена комуникација и креативно изразување. Во кариерата, имате одлични можности во сферата на преговарање, дипломатија или уметност. Платата може да биде добра ако ги искористите своите природни вештини. За да ја направите работата поинтересна, фокусирајте се на тимска работа и хармонија. Во однос на личниот развој, што ве блокира? Нерешителноста и желбата да угодувате на другите. Побарајте совет од доверливи пријатели. Духовен водич може да биде некој со развиена емоционална интелигенција. Во семејството, простете им на оние кои направиле да се чувствувате онеправдано и препознајте ако некој очекува од вас прошка. Отворениот дијалог ви носи среќа. Во однос на парите. Ако парите траат кратко, прераспределете ги трошоците и фокусирајте се на создавање партнерства. Очекувајте умерен раст, постигнат преку соработка. Во однос на енергијата. Енергијата ви се троши на избегнување конфликти. Променете го тоа со поставување граници. Подигнете ја вибрацијата преку посетување природа и со уметност. Ве чека значајна одлука во јули. Бидете одлучни, но праведни.